Ja som Mário Piatkovský, učím na Zemědělského fakulty pri Univerzitete od Goce Delčev. Minatata godina bev Erasmus student vo Coimbra, Portugalia. Prekrasno iskustvo, mnogo zabava, druženje. Za vreme na prestojot vo Coimbra, nije bevme prisutni na Politehničkiot institut vo Coimbra. Ima dolgogodišno iskustvo, nekade okolo 20 godini Erasmus Erasmuso работка, така да има многу добро испланирана програма во врска со странските студенти кои доаѓаат на Политехничкиот институт, како и теоретскиот дел, така и практичниот дел, со многу добра практична настава, опремени лаборатории. Доколку некој сака во 4-5 месеци, колку трае еден семестар, да искомбинира знаење, наука, забава и добар провод, топло препорачувам да се пријави и да биде дел од Erasmus Plus програмата. Јас сум Деспина Ристова, студент на Електротехничкиот факултет. Минатата учебна година 2015-2016 летниот семестар бев на студентска размена во Краков, во Република Полска, на Универзитетот за наука и технологија АГХ. Кога станува збор за Краков и целото мое искуство кое што го имав јас таму, можам да кажам дека е еден прекрасен спој на едукација, дружење, забава и секој на доградување на самата личност. Доколку студентите на Универзитетот Гоце Делчев сакаат да се приклучат на Erasmus Plus програмата, секој тоа може да го направат во најскоро можно време на сите конкурси да аплицираат и да го доживеат оно искуство кое што го доживеавме и ние, Erasmus студентите од минатите учебни години. Јас сум Златка Митревска, студент на Факултетот за информатика при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Шестиот семестар од моите студии го поминав на Лубљанскиот универзитет во Словенија. И можам да кажам само позитивни искуства, значи за мене, верувам и за сите студенти кои имаат аплицирано на Erasmus Plus програмата. Ова беше едно прекрасно искуство за мене, а верувам и за сите студенти кои имаат аплицирано на програмата Erasmus Plus. Ова беше можност да го презентираме Универзитетот Гоце Делчев, а воедно и да ги покажем искуството што сме истекнале таму, овде во Штип. Таму доживеав многу нови искуства, запознав многу луѓе, а воедно и имав одлична соработка со професорите и асистентите на универзитетот, кои несебично го пренесуваа нивното знаење на нас студентите, како оние кои живеат и студираат во Словенија, па така и на странските студенти. Јас сум Коцева Симона од Штип, бев на Erasmus во Пловдив, на Медицинскиот универзитет во Пловдив. Моето искуство беше прекрасно, преголемо, премногу сум задоволна. Едноставно неописливо се зборови, можам да кажам. Јас студирав на бугарски јазик, затоа што сметам дека мојата професија како доктор бара исклучително разговор со пациентот, со цел да се постави диагнозата и неговиот третман. Токму тоа беше најбитното од практична гледна точка. Презадоволна сум од практичната настава, како и од предавањата, одлична соработка со професорите, асистентите и студентите. Целосно имавме поддршка и во и разбирање за јазикот, за материјалите кои што ни беа за учење, буквално за се. Erasmus Plus програмата представува можност за едно поинакво едукативно искуство, воено представува и едукативен предизвик. Тоа е место каде што млади од најрелични држави културно се вмрежуваат, се таму дојдени за нови знаења и пред се за нови пријателства. Ова програма успешно се реализира во последните 30 години секаде во Европа, а Универзитетот Гоце Делчев во Штип веќе неколку години ја спроведува ова програма и над 100 студенти беа дел од едно малку поинакво едукативно пружување. Ние како Центар за меѓународна соработка и година ќе продолжиме оваа програма да доближиме повеќе до младите и посакуваме успешна реализација на програмата и искуства кои што подолу со младите ќе можат да ја споделат со останатите студенти. Затоа и мотото на самата Erasmus програмата е дека ги менува животите и ги менува победите. Е наша Erasmus, секојаш Erasmus.